Колко е реална зелената агенда кај нас? Првото прашање е колку зелените политики се високо на политичката агенда на владата и собранието. И второто прашање се осврна Маја, но сепак мислам дека треба повеќе да поразговараме, а тоа е тоа са финансиските одвојувања. Бидејќи во спротивно би било некаква реторика, да кажам повеќе. Така е, се согласувам. Така, пораки и така натаму, додека тие идеи, мерки и активности на вистина бараат големи финансиски одвојувања. Е, сега, кај нас, како зелена агенда, со тој наслов политика, ние немаме формирано, оформено, напишано, донесено. Значи, имаме низа политики, стратегии, програми, акцијски планови кои ги носим во овој контекст Министерството за живота средина и простано планирање. Најблиску кон овој термин е зелената агенда за Западен Балкан. Значи, таа е дериват на Европскиот зелен договор, во смисла дека целите на зелената агенда за Западен Балкан се изведени од целите на зелениот договор. Маја укажа дека се работи практично за клучната развојна политика на Европската Унија. Значи, не е само екологија, туку говориме за развојна политика, сеопфатна развојна политика. За неа се одвојуваат големи средства, значи се работи за 1,8 трилиони евра. Значи, фондови наменети за, накусо го нарекуваат пост-ковид, пост-ковид обнова. Инаку се средства кои со кои треба да се надминат одредени проблеми кои пандемијата ги предизвика и и плюс новија средства и 7 годишниот буџет на Европската Унија. Значи има сериозен базен на финансиски средства во позадина на зелениот европски договор и на некој начин тоа е направено и со зелената агенда за Западен Балкан, бидејќи има инструмент финансиски поврзан со оваа платформа и тој се нарекува економски и инвестицијски план за Западен Балкан. Можеме да се навратиме на него и во тек на овој разговор, да не должам премногу. Е, сега оваа зелена агенда за Западен Балкан има 5 столба. Значи, можеме и да ги... Јас и поради тој го земав лаптопот да не импровизирам. Значи, првиот столб се климатските активности, вклучително и декарбонизацијата, енергијата и мобилноста. Вториот столб е циркуларната економија, особено решавање на отпадот, рециклажата, одржливото производство и ефикасно користење на ресурсите. Третиот столб е биолошката разновидност, со цел да се заштити и обнови нашето престижно природно богатство како Западен Балкан. Четвртиот столб се однесува на борбата против загадувањето на воздухот, водата и почвата и последниот е поврзан со одржливите системи за храна и рурални области. Значи, сега, ако појдеме од ова, а ова е една формална платформа, тогаш би рекол дека зелената агенда кај нас во Републиката е реална делумна. Значи, ние имаме соодветно, според мене, адресирано политики поврзани со првиот столб во делот на енергијата, од причина што тоа можеме сите да го видиме и нашите граѓани, има голема динамика поврзана со искористувањето на обновливите извори на енергија. Имаме стратегија за развој на енергијата каде што спроведуваме зелен сценарија. И оние дури кои беа скептици по однос на тоа дали ова сценарија на вистина има физибилитет, мислам нека се сега разубедени, бидејќи имаме позитивни резултати во смисла на тоа дека стануваме по-независни и во контекст, и во геополитички контекст. И второ, се работи секако за зелена енергија. И тука можам да речам дека овој подстолб на првиот столб реално го аплицираме. Сега има и многу предизвици. Значи, побрзани со тоа да
овој напредок кај искористувањето на обновливите извори на енергија биде одржлив. И петиот столп е интересен за анализа, а тоа е поврзано со системите за производство на храна. Најмногу од причина што можеби најјаката програма буџетска кај нас е програмата за земјоделие и рурален развој. Во оваа програма има активни мерки кои се однесуваат исто така на потребата да се изгради одржливо земјоделие. И ова не е од сега, него има повеќе години наназад како има како се прават одвојување, да кажам, во овој сектор. Така да ако сакаме да бидеме објективни, би требало да се осврнеме дека ние имаме еден силен финансиски инструмент воспоставен за како се спроведува, кои се резултатите за секоја мерка посебно, тоа е вака една друга тема, сигурно можни се подобрувања, но политика имаме. И интересно е што особено моделот на ИПАР, практично се така е правен ИПАР и тоа го бара ЕУ да се пресликуваат буквално сите мерки од заедничката политика на ЕУ за земјоделие. Значи има еден механизам и тука на кој можеме да се надградиме во таа смисла. Значи можеме да заклучиме емпириски дека кај нас во републиката имаме голем инвестициски заостаток. За жал и не знаеме прецизно бидејќи тие пресметки се доста сложени и порано сме ги правеле во рамки на проекти поддржани од донатори, претежно од Европската унија. Она што го имаме како сознание е дека на пример во националната студија за води од 2016 година потребите за зелена инфраструктура во областа на водите се некаде околу 1 милиарда и 500 милиони евра. Е сега ќе имаме можност да испреговараме транзициски периоди за исполнување на тие директиви на Европската унија, но и не се работи само за директивите и да речам како клише дека нас овие директиви ни се потребни за да се интегрираме во ЕУ, туку се работи за подобрување на екологските состојби кај нас, нали, да имаме поквалитетна вода, да не ни влегува отпадна вода во синџирот на производство на храна и така натаму и така натаму. Последната на пример пресметка поврзана со квалитетот на амбиентниот воздух е од 2012 година детално направена во рамки на проект на Европската унија, ја немаме ажурирано 10 години. Она во најповолното сценарио упатуваше на инвестиции од над 1 милиарда и 200 милиони евра, за да ние го достигнеме оној стандарден квалитет на амбиентен воздух согласно стандардите на Европската унија. Сега некој ќе рече никој тоа во Европската унија го нема достигнато и тоа е точно. Значи тоа е така, но ако ги следиме нашите параметри, значи нашите урбани центри Скопје и поголемите градови неретко за жал се на листа на 10-15 најзагадени градови глобално. Значи ние имаме сериозен проблем со воздухот кој бара сериозни инвестиции. Као отпадот исто има естимации дека се потребни некаде минимум 300 милиони евра, како што да помене и Маја, има инфраструктура која треба да се создаде одржива и така натаму и други да речам зелени инвестиции кај жешките точки, па и други да речам области, скоро да не инвестираме на пример во нашите заштитени подрачја. Сега обично се работи за помали проекти, они ги викаат nature based solutions. Значи решенија проекти засновани на природата во кои се вклучува локалното население, се стимулираат зелени бизниси, се возможува еден систем за плаќање на екосистемски услуги кој е вака партиципативен механизам каде што кога искористуваат одредени ресурси треба да се плаќа на доместок. Тој пак на доместок би требало наменски да се потроши за оно што представува приоритет, да кажам, за едно поефикасно управување во парковите.
Tako imame slučajot so kafejavata mečka vo Mavrovo. I pak rešavajato ovoj problem ne je jednostavno, pričina što se naталожени предизвици со управувањето со отпадот. Значи, општината Маврови Ростош е во категорија на општини кои има најмали реални финансиски приходи во државата и не е во состојба да го спроведе со собствени средства тој цел пакет, да кажам, на мерки кои се поврзани со управувањето. Они се трудат, ама реално не може да не можеме да очекуваме дека они можат сами да го решат тој проблем. Неопходно е да се работи со населението, да му се помага во овакви ситуации, да да сум јас си пишувам и јавно дека ние треба да прогласиме кризна состојба во овој микрорегион од причина да си овозможиме од државниот буџет да ги исфинансираме мерките кои се донесени. Да, ги донесува мерките, да. Мерки, ама еве, не сум убеден дека ќе се реализира, дека има финансиско решение, значи како да се помогне на општината и на националниот парк. Как, имам впечаток дека како да им се пренесе на нив обврската да ги спроведат, а они не се во фискална состојба да ги спроведат. Да, зборуваме за капацитетите, тоа е. И затоа на крај не се реализираат едноставно. Значи, станува збор за буквално еден годишен буџет целосно да го значи на ништо друго да не трошите, да го алоцирате на треба така за животна да го алоцирате на за овој инвестициски јас. За тоа не е можно и затоа и убаво Маја поентира дека ние треба да имаме план, значи како да ги дистрибуираме овие инвестиции во период од 10-15 години од сега, да можеме да ги издржиме и да создадеме партнерства. Така е. И, ама и така е битно, така и Европска унија. Кога говориме за Европска унија, значи не говориме само за поднаводници бугарскиот диктат. Ние говориме за една нужност, зашто нашата држава нема компетитивен буџет. Мислам да бидеме реални. Значи имаме голем инвестициски заостаток и едноставно не можеме да го совладаме без да имаме едно продуктивно партнерство со Европската унија, да станеме членка и без да имаме прилика сега да се амбицираме до 2030 година и да почнеме да ги користиме тие структурни фондови. От и сега е, разликата е огромна меѓу алокацијата на европска помош пер капита за тие што не се членки на ЕУ и тие што се членки на ЕУ. Та е без малку 1:50. Да и можат да се преквалификуваат. Прилагодување кај, така кај институциите, што не е едноставно, бидејќи има и голема динамика. Мислам, ова да. Се сепак така е, така има динамика голема и во екологското право. Да речем дека се корегираат, надградуваат низа директиви, тоа создава и фискални некакви импликации. Тоа треба активно да се следи и да и бара, вака, стварно бара квалитетна координација. Сега ќе речеме ова е обврска на владата и навистина е обврска на владата, но во оваа смисла и свеста треба да се изгради дека кога говориме за одржлив развој, говориме баш за овие политики, значи социјални, економски и зелени политики. Како да бидат интегрирани, како да имаме поголем бенефит да допринесат кој некаква благосостојба, значи не можеме на нив да одиме со некој сило тип на менеджмент. Дека јас сега управувам со еден сектор или една партија да, има овој сектор, па другата партија го има другиот сектор и така натаму. Па меѓусебно нема да се координираат, да. Премногу е широка темата и морат само така може ефект да има. Ако сите се вклучени, толку сериозни, така е. Што барам и надпартиски пристап и колку имаме предизвици, толку имаме и можност. На дел од нив укажав, еве овој зелениот економскиот и инвестициски план на Европската унија. Значи, за 4 години се мобилизирани, значи, добиени се негде 2,3 милиарди евра. И тие се трошат сега на 53 флекшип проекти.
а вкупната, вкупниот pledging или ветување е 8 милиарди евра. Сега треба да има нов циклус на, на проекти. Значи, пак ќе речеме, има можности, и имало и порано, значи, со една умна стратегија и добро искоординирани сектори да се, да се мобилизираат средства и од развојни партнери. Значи, не е нужно ние да, ние да целосно финансираме одредени инвестиции од, од буџетот, туку повеќе да ги, да ги комбинираме тие, тие средства. Оно што можам да, да дополнам, секако дека Маја Обелова вака го објасни од аспект на политичките програми на партиите, и во момент кога правиме коалицијски влади се прави и некаква програма, заедничка програма се објавува јавно, таа оди и во собранија при избор на, на председателот на владата и на владата. Но од моје искуство, јас бев кусо време во, во политиката, значи не цели 3 години. Во таа смисла, но бидејќи работам на развојни проекти, па мислам целата кариера ми во работа на развојни проекти, ги следам и тие случувања, значи како од она што е политичка програма, да кажам, се, се движиме кон незино остварување, и она што можам да забележам и често го препорачувам и на, и на соговорници мои, па и на новинари, е со најголемо внимание да ја читаат фискалната стратегија на владата. Бидејќи што и да пишува во владината програма, а на неа и предходеле политички програми и изборни на партиите, што и да пишува во овие два документа, нивната финансиска рефлексија ќе ја најдете во фискалната стратегија на владата. Значи, ова е документ кој во еден подолг период се прави заедно со уште еден план. Значи, ево делокруг на надлежност на Министерството за финансии, и практично овој документ е основа како ние буџетираме. И таму може да видите сега, например, како ги распределуваме средствата за капитални инвестиции, во кои сектори. И веднаш може да видите дали, дали каде е зелената инфраструктура. Веднаш ќе види. Се ревидира некаде кон средината на годината, а проекциите се за, се за 3 години. Значи, ќе видите каде, што за владата реално, и тоа што напишала во програма, што за не е реално, да кажам, или каде е намерата на владата реално да инвестира. Тоа е напишано во тој документ. И затоа мислам дека тоа е за мене, така е, тоа е, може би най-вака, най-силниот политички може документ. Може би пораката што треба да ми упатиме на граѓаните, дека наративот кој што стои во изборните програми и оној кој што се презентира на митинзиве и на јавните дебати, не е и со она, значи, от, пожелно и кои ќе ви дојдат на врата со програма, прочитайте ги оние ситни редови што пишува таму, бидејќи тие се, таа е таа реалност и посветеност која што тие може да ја остварат во проценти, во бројки, во... Така, так, тоа може да видите, да, затоа што... фискална разлика. Да. Ама, јас и кога разговарам со соговорници, од 100 може би, дали 20 ја имаат прочитано или вака и обрнале доволно внимание. Значи, овој документ е како превод на она што се некакви идеи и ветувања во некаква реална, да речам, планирана алокација на, алокација на средства. И таа не смее да помине без, според мене, без една поширока вака, не мора да биде дебата, но да има, да се овозможи на јавноста да разбере зашто станува збор. Не се сеќавам, имале никога некој што така? Не, ако го следите министерот за финансии, се зависи од колку он ќе ги... Како ќе ги презентира? Да, дали ќе ги доближи до... Дали тоа ќе биде суфарно или ќе знае да објасни? Да. Ама ова е, за мене, во овој момент, клучниот... Са не мора да значи развојен документ, туку клучниот документ кој дава индикација како ние го трошиме развојниот делот. Овие дебати во развиените демократии се поорганизирани, така, и Соединените Американски држави, тоа се вака многу интересни дебати.
Но кај нас лицитираме со тоа и кога правиме општински буџет исто така. Исто на секое ниво се исто тоа. Првата програма кога иде неколку пати поголема кога што има буџетот средства. Затоа е можеби е досадно. Ние имаме нали дневно политички теми многу по. Не, јас баш обратно мислам дека овие теми треба да се приоритет, а не дневно политичките, да. Ова ни значи живот. Ова ни значи квалитет на живот, да. Не можам да ја да се наметне некако, да. Не можам да слушнам. Значи, покрај тоа што треба да се прашува министерка за животна средина, за политики за животна средина, заклучок е дека треба да го прашате и министерот за финансии. Он е тој што се обидува да направи некаков да одрази некаков консензус околу тоа што може да се направи реално со буџетот кој е на располагање. И он треба да објасни сега во име на владата зошто на пример имаме таква локација во животна средина, имаме во енергетика или транспорт таква. А овие па други ве сектори се, ако јас бидејќи го следам, и професионално, екологијата и зелените инвестиции се поценети. Значи, повеќе кратно се помали отколку инвестиции во други сектори. И не е нужно се работи за лобирање. Например, во Европската Унија и во САД има доста и лобирање кај овие сектори. Градежништво, кај нас малко оди и по инерција имам впечаток, бидејќи ние викаме, мака се одиме по инерција. Значи, мора да градиме патишта, примарно, значи, тоа треба да не биде приоритетот, или пак не знам да инвестираме во нешто друго, дека обично екологијата ни оди некако, ај малку, барем нешто да направиме, ама не ни е, Не ни е приоритет. А ова во правоста се пресликуваат практично, извинете, буџетите од една во друга година. И тоа и на општинско ниво, исто некако. Баш вака што велите по инерција, без да се внесе нова визија. Да. И исто и на локално ниво и граѓаните со право се жалат. Ама вели, вие само тоа зборувате за асфалтирање на улици. Значи, дайте нешто развојно да видиме за градот, за општината. Да. И тоа е добро, па свеста на граѓаните се менува и вршат притисок, затоа што веќе не поминува тоа, нели, во предизборието, например, за локални, ке асфалтираме ова улица или не знам. Значи, граѓаните бараат по квалитетен начин. Тоа иде време кога природно, мислам, сега се надеваме дека ќе продолжиме да се развиваме како една либерална демократија. Да. Неминувно ќе дојде време кога новие прашања, околу овие прашања ќе се организира и изборниот надпревар и јавната дебата. Значи, наспроти ова што нас не се случува веќе три декади да доминираат друг тип на прашања. Значи, не толку развојни да прашања, повеќе политички проблеми, проблеми со соседи, исполнети, неисполнети очекувања, така натам. Значи, ќе дојде момент кога една дебата, значи, ќе мора да се фокусира на овие прашања. Ако ги ставиме во една табела и ги анализираме негативните влијанија, значи, во животната средина, еден министер за животна средина би требало да појде во тоа да превенира ризици по здравје на населението, како критериум. Во таа смисла, аерозагадувањето ни е ултра приоритет и него, како што и напомена Маја, би можеле да почнеме да го решаваме со посилни програми во доменот на енергетската ефикасност, системите на грејење во населените места и заедно со јавниот превоз на патници, значи како ни е организиран, и одредени политики поврзани со урбанизмот. Исто така. Значи, зони за рекреација. Да, не го спомнавме, да. Велосипедско, пешачко движење, значи низа мерки кои урбанистичките планови. Секој категорија е зелен урбанизам. Значи, мора се справиме со аерозагадувањето. Од него имаме големи последици. И второ нешто на што би требало да се обрне внимание според мене се овие две основни би рекови екзистенцијални услуги. Значи, водоснабдувањето и како управуваме со факторите кои предизвикуваат загадување на нашата непосредна животна средина. Значи, отпадот, други некои, да кажам,
активности, индустријата и така натаму. По однос на водите и отпадот, значи мора да имаме предвид дека, претпоставувам Маја ќе се сложи, имаме една критична ситуација со критична ситуација со секторот на општински јавни комунални претпријатија. Тој они овој сектори пред енергетската криза која настана поради руската агресија врз Украина беа во една незавидна финансиска состојба од тикс причини, така да они сега со енергетската криза имаат на вистина потешкоти да работат. А истовремено формацијски има некаков пинг-понг помеѓу министерствата, значи никој не сака да се зафати со овој жежок костен да го решава. Значи со една национална политика, бидејќи за мене е еден од национални, тоа ме прашавте, што е националниот приоритет. Значи ние не смееме да дозволиме да имаме ваков сектор на општински јавни комунални претпријатија кој е на ивица на способност и капацитет да ни испорача елементарни услуги како што е водата за пиење. Значи во овој момент нема јас не можам да идентификувам министерство или пак агенција некоја која би била одговорна да координира некаква национална политика за овој сектор. Беше Министерство за транспорт, тоа го префали во Министерство за економија, Министерство за економија го се обиде да го префали во Министерство за финансии, Министерство за финансии да го врати во Министерство за животна средина. Сите на свој начин се поврзани со овој сектор, а немаме не сака да преземе моментот, немаме водечки сектор кој би се значи занимавал со ова проблема. Можеби логично е тоа да биде Министерството за животна средина и простано планирање, кое пак е најмалку капацитирано, ако го споредите со економија, финансии и транспорт и врски. Они го имаат законот за водите и законот за управување со отпад. Така е, да, има логика, барем тие два, да кажам,